Со цел заштита на стандардот на граѓаните, преговорите со ОКТА за продолжување на попустот за цените на горивата е во тек. Најави денеска премиерот Христијан Мицкоски, потсетувајќи дека Македонија убедливо во регионот ги има најниските цени на горивата. Според Меѓународниот монетарен фонд, ние сме една од трите земји кои први аплицирале мерки за визави бруто домашниот производ. Во овој момент преговараме и ќе продолжиме да преговараме со ОКТА за да биде повторно попустот, би рекол, приближно на оној кој што го имавме. Но факт е дека остануваме земја со убедливо најниски цени на горивата. Меѓународниот монетарен фонд не стави во групата на првите три земји кои што аплицирале мерки визави бруто домашниот производ, така што ќе продолжиме и понатаму да го поддржуваме стандардот на граѓаните. Во однос на образованието, премиерот Мицкоски потенцираше дека оваа влада досега има издвоено историски најголем буџет. Но не е само тоа, како влада исто така овозможивме бесплатен достап до две научни бази на часописи, тоа се Web of Science и Scopus, кои што исто така се за прв пат обезбедени од страна на владата да бидат со бесплатен достап, за да можат научниците, истражувачите да ги користат кога создаваат своји научни трудови. Така што апсолутно продолжуваме да вложуваме и во науката и тоа е наш прв приоритет.